И затоа мојот предлог е организирање брзи предвремени избори. Избори најбрзо што може. Избори на кои вие, граѓаните, ќе донесете одлука и потврда за патот по кој треба да продолжи нашата земја. И токму ова ќе биде мојот предлог на утрешната лидерска средба кај претседателот Пендаровски. Организирање избори најбрзо што може, за граѓаните да кажат по кој пат да одиме понатаму. Граѓаните имаат мандат да одлучат. Дали да одиме по вистинскиот пат на демократски и европски вредности, патот на развојот и просперитетот, патот што води напред, или да одиме по мрачниот пат, патот на изолацијата, национализам, поделби и конфликти, односно патот што води назад. Затоа и го коригирам мојот став. И затоа повикувам на предвремени избори. Да ги направиме побрзо, да изгубиме помалку време, секако колку е тоа возможно, заради тоа што секако тоа е право и одлука на сите. Ние не сме како некои минати, сами да диктираме услови. Имаме мнозинство големо. Треба сите тоа да го договориме и реков, со тој предлог ќе одам утре во недела кај претседателот Пендаровски заедно со сите лидери да договориме кога тоа да го направиме.